мал дел во која можеме да најдеме заштита, можеме да најдеме приклониште, било клима, било подрум, било сенка на оваа дунја, не подсетува на еден ден кој во Куран се спомнува 50,000 сена. Судниот ден ќе трае 50,000 години. 50,000 години. Јаума јакуму насу ли раббил алемин. Кога луѓето ќе застанат пред нивниот господар. 50,000 години. Хуфатен, уратен, гурла. Голи, боси, неосунетени. Дури Аиша ради Аллаху анха рече: Ја Расул Аллах, заедно, зарем нема да гледа еден во друг? О Аиша, ал амру ашадду мин залик. Та страшна, ужасна состојба кога човеку нема да му текне да погледне ни лево ни десно, ни горе ни доле, бидејќи тука е прашање to be and not to be. Тука е прашање биваш не биваш, дженнет џехеннем, вечност и бесконечност. 50,000 години стоење, судење. Во хадис Бухари вели пејгамбер селем, луѓето ќе бидат во пот до глуждавите до половината, а во хадис Тирмизи пејгамбер селем дури покажа со рака практично и до уста, практично со рака покажа до уста, луѓето ќе се топат во пот кога сонцето ќе се доближи милија или две милији до над главите на луѓето, и нема да има сенка, нема да има заштита, нема да има некоја друга помош освен Аллахова, на Аллах за ваджелле. И затоа пејгаме со селем не подсетува и ни вели инне нарекум, навистина овој оган со кој вие палите, кувате, варите е само дел од 70-тиот дел од джехенемскиот оган. Или обратно кажано, джехенемскиот оган е 70-69 до 70 пати, 70 пати потопол од овој дунјалучки оган. И дури вели Муджахид, еден од првите генерации, вели овој дунјалучки оган бара заштита кај Аллах да го сочува од ахиретскиот оган. Овој дунјалучки оган бара заштита и прави дова на Аллах: Аллах, чувај ме од џехенемски оган. Оган бара заштита од џехенемски оган, бидејќи овој оган е многу мал во однос на оној кој следува. И сега, луѓето, дали ови опомени, предупредувања, сигнали, аларми од Аллах азе во джелле, луѓето ги сваќаат и ги земаат поука и земаат лекција? Или луѓето се пасивни? Или луѓето се занесени? Mm-hmm.